Знам дека Европската унија и процесот за интеграција во Европската унија се исполнети со многу процедури, постапки и услови кои што треба да се исполнат, но на крај останува само на трансформација на општеството и на стандардите кои што вашите граѓани сакаат да видат како се применуваат на нивните животи, нивните заедници, нивното општество, на начинот на кој што нивниот живот се одвива секој ден. Се работи за имање на европски стандарди и добар развој на економијата, трговијата, инвестициите, на начинот на кој што институциите работат, сите институции низ целата држава, владењето, стандардите со управување, владење на правото, квалитетот на животот и многу други нешта. Од безбедност до дигитални можности, до можности за младите луѓе и начинот на кој што функционираат институциите. Ова е она што е важно за сите граѓани и за сите вие што ги представувате граѓаните е важно и за секој граѓанин во Европа. Она што ве очекува, следното ниво од видеоиграта. За што се работи? Прво, се работи за спроведување на реформите кои што започнавте да ги усвојувате. И ова е начинот на кој што ги претвараме наградите во конкретни резултати за граѓаните. И постојат два магични зборови во препораката која што ја усвоивме оваа недела во Страсбург. Тоа е одржување и продлабочување на реформите кои што започнавте да ги усвојувате. Што значи дека одличен е текот на дејствување, продолжете, одржете ги и продлабочете ги реформите, не само преку законодавство, туку и преку спроведување. Тука верувам дека резултатите се клучни, но им остваривте многу резултати. Во толку кратко време, јас сум лично уверена дека ваквата енергија, оваа посветеност, ова фокусирање ќе продолжи и ваквата работа дека ќе продолжи да носи резултати. Затоа што и самите многу добро знаете дека има следничи кори, следни одлуки кои што ќе треба да се донесат, а се однесуваат на Европските унии. Во јуни имаме ќе се одржи советот на Европска унија, ќе треба да се донесат и таму одлуки. Мојата порака е следна. Последнава година сработивте многу, ние сработивме многу, ајде да продолжиме да работиме за да сите бидеме заедно на едно добро место. Но ајде сите да признаеме и да препознаеме дека импресивната работа и чекурите кои што ги преземавте не се само реформи внатре во земјата, туку се и во однос на билатералните прашања и регионалната динамика. Навистина ми беше чест вчера да присуствувам на средба со сите премиери од нашите други пет партнери во Западен Балкан, чиј домакин беше господинот Заев. И сметам дека ова е една одлична динамика, одличен развој на настаните. Вчера бевте домакини на дигиталниот самит и овој парламент има важна улога во сето ова. Успеавте да разрешите билатерални прашања со Бугарија. Сметам дека ова е историски чекор напред. И мислам дека ова се всушност првите иницијални добри резултати во билатерална соработка, но во исто време подразбираат инвестиции и развој на економија и значат дека и покрај тоа што може би некогаш е потребно повеќе време, сепак добри резултати доаѓаат на крајот на криштата. Председателот на Европската унија, земите членки на Европската унија, се само дел од поддржувачите на Западен Балкан и на процесот за проширување. Главната порака моја денес е: имајте го јасно пред себе патот кој што се трасираше и се потврди оваа недела денес. Бидете горди на позитивната препорака и бидете горди што се вративте на патот каде што треба да бидете. Со оваа позитивна препорака не заборавајте како се наоѓа и се гради единство особено по преживувањето на една длабока политичка криза која што сега е надмината. Денес овде во Скопје
Секаде во земјата гледам сам нација која што е со голема самодоворба, мултиетничко општество кое што е обединето кон споделена национална цел, цел да биде дел од нашата Европска унија. Сите да биде дел од силна земја во која што ќе биде дом за сите. Зборувам за сите, за нас, а не за вас. Ние никогаш не сме биле поблиску до моментот да престанеме да зборуваме за патот кон Европската унија, туку наместо тоа зборуваме за одвижењето по патот кон Европската унија. Одговорност, прагматизам, визија, заеднината, храброст се и ќе бидат необходни. Уверена сум дека разговорите со Грција ќе доведат до решение кое што ќе ги задоволи двете страни. И уверена сум дека ова ќе биде и ќе прерасне во основа за идна обединетост на европскиот континент. Секогаш одбегнувам да зборувам за проширување, сакам да зборувам за реобединување. Имаме потенцијал да бидеме брзи во постапките, да бидеме успешни, знам дека и вие секогаш верувате во тоа, да се движиме брзо кон членството во Европската унија. Инвестирайте во вашето единство, инвестирайте во вашите демократски институции, инвестирайте во талентот на вашите граѓани, особено во талентот на младите, креативни, храбри луѓе. Инвестирайте во нивните аспирации и желби да се приклучат во Европска, кон Европската унија. Ова е дополнителна вредност за нас, но дава дополнителна вредност и за нас. Затоа што не си правиме, не му правиме услуга на друг, си правиме услуга самите себе си, тоа е придобивка за сите. Брисел истото ќе биде препознано и во Брисел и секаде во Европската унија. За крај дозволете ми да кажам дека време е да почнеме да трчаме. Да трчаме заедно. Да трчате еден со друг, со вашите соседи и уверена сум дека со таков трк ќе стигнете многу далеку. Ви благодарам.